А кога сме кај протестите, рековте 16 ви бил роден. 16 А кога беа оние протестите кога вие маавте по зградава на собрание, тоа беа Неколку дена претходно, недела претходно, да. Е, знаете ли дека од тие протести 11 родители нема да ги заборават тие протести поради тоа што нивните деца завршиле во притвор, поради тоа што вршеле одредено кривично правни дејствија, сега претпоставувам дека е нарушување на ред и мир и така натаму. Јас сум рекле на право, ама не сум ко тебе политиколог, додуше ти не. Добро, можеш филозофски да ми филозофски да го објаснам, така. Ама изгледа кога ќе завршиш како мене и тебе во подоцни години, вајда позрело се восприема таа проблематика. Претпоставувам, да, види, јас го обожавам твојот вокален, вербал и орален стил, да знаеш. Такоџе, да. Така да, мене ми се допаѓа начинот на кој што ти комуницираш тука, да немаш дилема по тоа прашање. Мене само ми е криво што сум упаднал во лоша друштво, на Боже мој, сега тоа е тоа. А сите правиме грешки. А 11 родители го чекаат Димитар да дојде тука, со што сакаат да му поставам некое прашање кај мене. Затоа јас го чекам Димитар, тоа што 11 родители има своји деца вечерта кои што ми тврдат, значи, ако ја лажам, ако тие ме лажеле, тогаш јас лажам, некој од левица не им дигале телефон. Е, тоа е нешто што не е добро и четворица од тие деца се веќе иселени од Македонија.